Министерот за економија Крешник Бектеши до овој момент е задоволен од спроведените мерки кои се однесуваат за намалување на цените на одредени прехрамбени артикли. Изјави тој денес при посетата на логистичкиот центар на Кам Маркет. До откако е влезена во сила мерката, до овој момент сме задоволни со начинот како се почитуваат мерките од страна на трговците. На тврдењето од Сојузот на стопански комори дека веќе активните владини мерки ја поттикнуваат сивата економија, Бектеши реплицираше. Ние не носиме одлуки за лични интереси на одредени членови во стопанската комора. Ние носиме одлуки за граѓаните и за одредена сектор, вклучувајќи трговијата или пак преработувачката индустрија. Од најголемиот дистрибутивен трговски синџир во државата, Кам Маркет, велат дека актуелните мерки ќе им однесат дел од добивката. Секако дека добивката ќе се намали, меѓутоа едноставно ситуацијата е таква во која што мораме да се соочиме со тешкиот момент во нашата држава. Ние живееме и постоиме за да ги намалиме цените. На секоја цена која ќе ставиме на рафт од 99 на 100 денари, ни е еден голем пораст. Така да ние и без мерките правиме максимални напори. Потребни, има моменти кога мора да ги надминеме и тие наши напори, да се надминеме себе си и нема што повеќе да кажеме за тоа. Од Кам се согласуваат дека цените кај нас се високи и дека раснат побрзо од светските, но и дека одговор во една реченица на ова прашање нема. Тие се одраз на светските поскапувања. Зашто кај нас се поголеми, тоа е потребна е поголема, подлабока анализа и сигурно подолгорочни мерки во целото стопанство, за да бидеме сите ние поефикасни и да можеме да не така ги пренесуваме овие светски движења. Министерот Бектеши и овој пат ги повика граѓаните во случај на ценовни аномалии надвор од предложените мерки да реагираат до надлежните институции.